Според јавноста, главни јавачи на апокалипсата, пардон, на корупцијата се министрите, директорите, градоначалниците и докторите, а нивни верни следбеници, но не помалку коруптивни, се професорите, докторите, цариниците и полицајците. И тука имаме милион комбинации, како бивш министер, сегашен градоначалник, сегашен министер, бивш градоначалник, ем министер, ем доктор, комада повеќе, ем полицаец, ем министер, ем градоначалник, ем доктор, ем министер, ем професор, ем цареник, ем министер и полицајците кои се во сите комбинации, мали, големи, етнички, неетнички, со дипломи, без дипломи, сообраќајна, интервентна, специјална и на крај да не ги заборавиме инспекторите, посебно овие градежниве, тие виш се навлезени во корупција ко шербет у баклава. Тоа се тие ликови кои се светата аура на корупцијата во Македонија. Но не дека не постојат странични професии и институции кои прават големи пари врз база на корупција, која е меко позиционирана и вака од сите страни, или вака од страна, да кажеме, лаички гледано, не личи на корупција, а и законски е покриена. Пример број 1. Како може во Македонија од сите автошколи, во сите комисии за полагање, во сите градови да се положи возачкиот испит дури по четврти пат и повеќе и не постои ни еден возач, барем во изминативе десетина години, барем да го расипе просекот и да положи од прва, втора, трета? Дури и тие со најдебелите врски го добиле одговорот. Во ред е, знае да вози, но ќе положи од четврти пат. Зошто? Затоа што се држи класичен коруптивен монопол во кој немаш избор, сведен си на единствена опција да положиш од четврта. А положувањето од четврта, макар ти се викал и Макс Вестерпан, значи дека си со коруптивна финта покриена законски, ти ќе оставиш во комисијата и автошколата уште 2000, тоест 20.000 денари. А погодете кој дели од тие пари? Па веројатно комисијата, која излегува на лице место, што нормално се плаќа, и секогаш првите три пати ти вади пешак кој не си го видел. И покрај тоа што ова беше обелоденето од страна на еден кандидат кој снимал што се случувало за време на неговото полагање, со години нема никаква интервенција од институциите и македонските граѓани во Европа се познати како најголеми повторувачи. Веројатно таму е дојдено и она IQ 80, што во превод значи екстремно глупи. Не можат еден возачки бе да положат. Не се. Пример број 2 за корупција се екскурзиите во основните и средните училишта. Јавна тајна е дека по секоја екскурзија на некое поголемо училиште осамнува нов џип во училишниот двор, кој по некоја случајност во сообраќајната носи име на директорот или некој негов близок роднина, како на пример жена му. Јавна тајна се и набавките на така наречените блузони од шоја, кои прават, нели, 350 алергии кај децава и треба да глумат униформи, а чинат неколкукратно повеќе од цената во дуќан или онлајн. Или јавна тајна е дека половина дворови во училиштата се балони игралишта или кафеани издадени под сомнителни околности. Со окинување на овие три можности за корупција, верувајте, кандидатите за директор на школото од партиски ќе се сведат на комшиски, односно директор на школото ќе мора да се бара меѓу комшиите кои живеат најблиску до него. И вакви примери за корупција имаме десетици и десетици. Јас би ги нарекол општо прифатена корупција во законски рамки. Никој не се буни, сите си плаќаат, си викаат: „Јас ли сум тој што ќе таласа, нека таласа некој друг.“ И денар по денар, илјадарка по илјадарка, 20 до 30 илјади. Малку се, ама многу се кога ви требаат, ама некој ви ги зема интелигентно, само да не мислат кога ни ги земаат парите дека ние не знаеме. Знаеме, а ќе дојде време и кога ќе се покајат. Криво седи, право суди, стара македонска поговорка. Е, не е така во последните неколку години со нашето судство со 2% поддршка. Право седи, криво суди. Тоа е мотото на македонското некорумпирано и неподмитливо судство. Се испраиле судии ко пушки, око не им трепнува, ама затоа судскиве одлуки искривени, искривоколчени, погазени, без потпора во законите, произволни како расказ на писател со четврто оделение, подмачкани квалитетно. Што би рекол нашиот народ, од авион се гледа дека сте корумпирани, но судиите не се даваат. Здружени, сплотени ко еден, со чесни исклучоци кои се бројат на прсти на една рака, тие упорно носат судски одлуки од кои ни се крева косата на главата, а вербата во правдата ни паѓа како една работа на 80-годишен старец. Нема правда, викаше цртаниот лик Калимеро, вечно неправдан, кој во овој момент може да биде комотно ставен на таблата на секој суд во Македонија, почнувајќи од основен, завршувајќи со уставен. Вакво избегнување на правдата има ретко во која земја и затоа оценката за целиот судски систем, односно судската власт, многу брзо се движи кон нула, кон едно големо ништо, што значи шансите да добиете правда во македонските судови се рамни скоро на нула. Имате повеќе шанси да добиете на лото, мислам на европското лото, затоа што нашето паѓа само за време на избори. Калимеро е веќе целиот народ во оваа држава, а правдата во стилот на Дивиот запад е загарантирана вредност само за силните и богатите риби, криминалците со силна политичка поддршка. И тоа си поминува како да е најнормално, заборавајќи го најважниот факт во оваа огромна корупција, дека невините луѓе и компании го извлекуваат подебелиот крај под налетот на криминалците и судската поддршка. Прашав еднаш еден експерт за право како можам јас како лаик да објаснам во лавиринтите на судството и законите и подзаконските акти што е тоа правда, а што е ескивирање на правдата под ореолот, нели, на корумпираното или коруптивно судство. Тој вака ми рече: најлесниот начин е здравата човечка логика. Ако некоја судска одлука нема логика, тогаш има корупција и неправда. Да ти објаснам пластично, ми рече. Во Македонија е забранета трговија со петарди и запаливи средства. Но, ако судството и обвинителството на некого му прифатат образложение дека илјадниците петарди кои му се запленети му се купени легално од фирма со приложување на некаква фактура, треба да се казни фирмата за недозволен увоз и трговија со петарди, а лицето за шверц со петарди. Тоа е здравата логика. Ако судот го ослободи, значи дека е корумпиран. Сѐ е кажано со овој беззначаен пример. Да не зборуваме за судските одлуки за болницата во Тетово, за автобусот и осудениот шофер, за ослободувањето на десетици политичари фатени во криминал и корупција. Тоа е, ако дојдете на суд, не барајте правда, затоа што сте обичен човек. Или можеби не сте. Вие сте од оние, можеби другите, што седите по кафеаните и партиските штабови со судиите и обвинителите и го зголемувате нивниот имотен лист. Сѐ во интерес на вашата правда. Да се разбереме. Нашата полиција не е корумпирана. Јок. Тоа се само урбани легенди и чаршиски муабети за полицајци на кои им ставаш 50 евра во сообраќајната дозвола за да не ти пишат казна за поминување на црвено светло или на дупла линија, или тоа што на Партизанска возиш 160 на сат за да го пробаш новиот мотор на едно тркало. Не е точно. Па секој ден во полицискиот билтен има барем 200 возачи кои што се казнети. Како може корумпирана полиција да казнува? Ма, ајде, ви се мо, ви се мо. Тоа се приказни за да се дискриминираат полицајците и нивната професија. Земале, едни другари ми раскажуваа таква измислена приказна, како демек испиле по две-три раки и неколку пива, и неколку гајби пиво, не се сеќам баш, и полицијата ги сопрела, им дала да дуваат во балонче, и нормално балончето покажало дека се чори пијани земја. И полицајцот ги прашал каде се здрвиле толку, тие му рекле: „Бате, не испивме многу ние, бе.“ Еден другар частеше дека купил диплома за доктор, па рековме, ај малку да се провеселиме со новиот матичен, па отидовме тамо на ќошон кај Перо. Го знаеш Перо, кај Перо бевме. Леле, брат, каква плескајца прави Перо, ао. Ао, абе, одовдека вака ја плеска, вака тука, шлак, шлак, на гради ја плеска. А, Перо, тука не се депилира, абе, два прста тоа млечен кашкавал има у тоа плескајцата, бе. Добро, тогаш сега казна 300 евра, овој рекол, ако немате 600 евра за 7 дена, плус одземање на возачка дозвола, дечки, 6 месеци, и оставете возилото тука со такси сите, auf Wiedersehen, дома, или и другаров дрво пијан, Или вака му вика: „Што бе, бра? Абе, неам, бе, 300 евра. Неам 600, бе. Неам, неам, неам куче кај да ме укаса, бе, брат, бе, све изедов, све сум испил. Имам само 100 евра. Е, еве ги, 100 евра, тука ми спијат у десниот џеб, 100 евра. Може за 100 евра само да си одиме? Многу ми се моча, бе, господин полицаец. Многу ми се моча.“ Ама полицајциве да ти биле чесни и неподмитливи и му рекле: „Не оди, бе, тоа така, брат. Ти сакаш да не подмитиш? Е, сега ќе те уапсиме.“ И другаров онака ќорпијан: „Не, бе, друже полицаец. Абе, какво подмитуење, какви бакрачи? Јас само сакав да одите до кај Перо и да пробате од тоа плескајцата, вака што ја плеска, вака тука, шлак, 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 тука што ја плеска, вака на гради таа плескајцата, со фамилиите да си отидете тамо, да ја пробате плескавица, бе, многу работите, бе, брат. Дај, бе, малку искочите со жените кај Перо на плескајци, однесете ги, бе.“ „Не, бе! Не, бе, нема шанси“, му рекол тој колегата на сообраќајниот полицаец кој седел во полицискиот автомобил. „Мојата жена не јаде мелено месо, бе, само бифтече јаде, бе, крезлички, јагнешко, така, ребренца јагнешки.“ И другиов мој другар исто се понудил: „Еј, брат, слушај, ја ќе пуштам од картицата кај Перо уште едно пеевче. Какви плескајци, бе? Тоа селјаци јадат плескајци, бе. Не заебај, еј, брат, ао, жена ти е многу паметна и сигурно има коефициент на интелигенција ко Никола Тесла 300. Многу е паметна, бе, па знае она што сака, бифтече, винце, има атмосфера.“ И тогаш овој првиот полицаец се почешал по главата и рекол: „Добро, ај сега остајте колата тука, ојте тамо кај Перо, уплатете и кажете му да ми се јави, кој ќе ми се јави може да си ја земете колата и немој, бе, и дај, бе, немој толку да пиете, бе. Немој, бе, ѓубиња сте се направиле, може полиција да ве фати, да ве земе возачката дозвола. Се разбравме ли?“ И така другариве мои заштедиле 150 евра и 6 месеци без возачка дозвола. Тоа е кога полицијата не е корумпирана, кога нема корупција, а има само добар апетит. А за овие началнициве што се сликаат на партиски митинзи, за полицајциве што седат со мафијаши и се сликаат по кафеани, за функционерите и тендерите во Министерството за внатрешни работи, е, за тоа во некоја друга прилика. Да се разбереме, да бидеме на чисто. Во полицијата нема корупција. Јок! Има само рима и плескајци. Перо, што ги плеска вака, шлак, шлак, тука на гради, вака, шлак, шлак, шлак. И бифтек, бифтек, да, да. И нови Шкоди.